По својата организација и по последичните ефекти на внатрешен и на меѓународен план, Илинденското востание остави трајни траги во народната свест и стана меѓник во македонската историја. По востанието, меѓутоа, се покажаа програмските слабости што ги носеше македонската револуционерна организација. Настанаа судбоносни недоразбирања и расцепи во пазувите на раководството на организацијата околу причините за поразот и последиците од неуспехот на востанието. Се направија реонски конгреси и се дојде до таму 1905 година да се организира општиот Рилски конгрес, на кој се направи обид да се обединат силите со една мисла за да може да се продолжи борбата. За жал, не се успеа во тоа. Наскоро дојде до големиот расцеп и од тука натаму револуционерната организација како единствена сила на македонскиот народ веќе не постои. Бидејќи 1908 година дојде до така наречената младотурска револуција во која туркофилите албанци начело со Нијази Бек организира востание против султанот за да го спречат решението на суверените на Англија и на Русија за создавање автономна Македонија. Бидејќи, ако се создадеше тогаш автономна Македонија, Албанија ќе беше изделена од Турција, а Албанија не беше уште подготвена за самостоен државен живот. И уште повеќе, што поголемиот дел од албанското тело се уште беа гардата на султанот и се уште мечтаја за голема Турција во која албанците ги уживаа сите права во тоа време. Значи, во едни такви околности дојде и до расцепот во македонското револуционерно движење. Тоа беше уште повеќе подсилено со активностите на македонското научно-литературно другарство во Петербург, формирано во 1902 година, кога беше објавена и првата национална програма на македонскиот народ за своја нација, свој јазик, своја црква и национална држава како автономија или федерација на словенските или балканските народи во Турција или надвор од Турција. Во такви околности Мисирков, Крсте Петков Мисирков, кој беше првиот подписник на основачкиот акт на Македонското научно-литературно другарство во 1902 година, и бидејќи не можеше да добие стипендија за продолжување на постдипломските студии на Петербуршкиот универзитет, а во Македонија почнуваше револуционерното ослободително движење и се очекуваше востание, тој дојде во Битола како учител и по Илинденското востание во ерата уште на најсилниот подем на востанието, по убиството на рускиот конзул во Битола, тој заедно со телото на рускиот конзул се врати во Русија и таму во Македонското научно-литературно другарство во 1903 година, есента, одржа предавања што станаа јатката на книгата за македонските работи што по решение на другарството беше напечатена во Софија како центар на македонската
во тоа време доста револуционизирана емиграција. Книгата за македонските работи од Крстен Исирков го постави клучното прашање: што да се прави во иднина и врз каква платформа да се постави. Во бурните дискусии и советувања на револуционерите во Софија и на локалните собери и конгреси во Македонија се размислуваше и за ново востание на пролет. Беше необходно да се подготви конгрес на ТМРО и да се ревидираат програмските документи. Истовремено, на територијата на Македонија веднаш во најостра форма се изразија спротивставените интереси на балканските државички и плановите на големите европски сили. Покрај разните зулуми од султановите воено-полициски и башибозучки поданици, веднаш по опожарените и разурнати села се појави крвавиот терор на четничката акција на соседните платеници. Најголемиот дел од предизвиканата емиграција, како екзархисти, се стече во Бугарија. Заедно со бегалците таму се најдоа и поголемиот дел од лидерите на организацијата, со севостаничките знамиња. И наместо да се дозволи на револуционерната организација да преговара со високата порта, беше допуштено бугарскиот дипломат Начович во Цариград да ги договара мерките за смирување на ситуацијата и за судбината на востанатото население во рамките на бугарските национално-политички интереси во Македонија. Ни збор за автономијата. Во ноември 1903 Крстен Исирков веќе беше во Софија и ја даде книгата за печат. На 12 ноември Евтим Спространов запишал во својот дневник: дошол да го пропагира крајниот сепаратизам меѓу македонците. Дал в печат една брошура за истото прашање. Зборувавме долго. Организацијата вели да се обрне од револуционерна во еволуциона. Добро, но ќе може ли да работи во Турција при сегашниот режим? Си ја изигра таа, вели, својата улога. Имаше цел да предизвика едно мешање, го предизвика. Зборува за книшки, за македонското наречи, за граматика, за историски читанки и друго. Го прашувам, има ли извор од каде да црпи материјални средства? Ми ветија, вели, да ми дадат учителско место во Русија. Ке добивам повеќе од 100 рубли месечно, половина, ке ги праќам за тоа дело. Книгата на Мисирков беше пречекана со негодување од сите страни, освен од македонскиот народ. Меѓутоа, таа тешко можеше да дојде сред масите на македонскиот народ. Нејзината судбина како да заврши во Бугарија, во Софија, зашто еден дел од неа беше изгорена, за жал, со посредство и на некои македонски револуционери, а другиот дел беше забранет и недостапен за продажба. Самиот Мисирков успеа нешто да распространи на предплатниците и толку. Србија очигледно беше незадоволна. Тие купија 50 примероци и ги дадва на основните политички и научни институции за да реагираат. И тогаш се направи еден комплот против Мисирков и против книгата на Мисирков. И тогаш кога Мисирков од Софија 1903 година во декември отиде во Белград и одржа едно предавање во момент кога таму трупата на Војдан Чернодрински прикажуваше драми на македонски јазик, тој одржа предавање во аулата на Великата школа, Универзитетот во Белград, каде што присутува угледни научни и политички личности на Србија. Веднаш по предавањето беше жестоко нападнат од печатот, и тој, враќајќи се во Софија, доби нов удар, бидејќи една вечер, од кога го формира Македонското научно-литературно другарство во Софија, како филијала на Петербуршкото, полицијата и некои мечериња на револуционерната организација го изнатепаа жестоко и едвај Куртули да избега во Русија.
Тоа беше жестина, зашто се работеше за основната тенденција на македонскиот народ за формирање македонска национална држава со македонска нација, македонски литературен јазик, македонска автокефална црква во лицето на обновената Охридска архиепископија и во македонски државни граници. Спространов му дал идеја на Стефан Дедов да издадат календарче «Слободна Македонија», за кое веќе биле собрани материјалите, но немало средства за печатење. Мисирков му ветил на Дедов дека ќе му даде 50 лева, но под услов да биде на македонското наречие. Мисирков навистина и од учителската плата во Битола еден дел секој месец праќаше за дејноста на другарството во Петербург, а на таков начин после почна да го издава исписанието «Вардар». Бидејќи Спространов бил таен соработник на бугарскиот министер-председател Рачо Петров, на 13. ноември 1903 му признава. Според добиените од вас инструкции, јас не се спротиставив на искажувањата на Дедов и Мисирков. Дури и во известна смисла им дадов на знаење дека сум со нив. Сметам дека сум неправедно осомничен од овдешните власти за наводно ширење на македонскиот сепаратизам меѓу македонците во Софија. Меѓутоа, принуден сум да признаам и самиот дека сепаратизмот што се шири во Македонија може би во моментов е единствениот излез за мојата татковина. Не би било лошо, господине министер-председателе, ако априори не се отворили сепаратизмот и од вашата влада, но да му се даде белек на политички, а не на национален сепаратизам. На таков начин, јазикот и натаму ќе биде крвната врска меѓу Македонија и Бугарија. Тоа може да се постигне преку компромис со сепаратистите, откако ќе им се вети сестрана помош од вашата влада. Бидејќи бугарскиот премиер останал непријатно изненаден од писмото, уште рано утрото шефот на председателовиот кабинет му донел на Спространова жесток одговор и отказ од вршената служба. Уште на 24. ноември 1903. Спространов му одговорил со долго и енергично писмо. Велите, господине министер-председателе, дека моите сугестии во однос на македонското национално движење се тенденциозни и провокаторски. Но ме чуди и вашиот став безкомпромисно да се борите против секаков македонски сепаратизам. Веројатно имате и државнички план за негова ликвидација. Вашите забелешки дека не сум служел честно на државата од која што сум примал плата, посебно ме жалостат. Колку што се однесува за моето пишување по списанијата и весниците на македонско наречи, тоа го правев со единствена цел да се приближам до сепаратистите за да можам поподробно да се запознавам со нивната дејност. Спространов уште еднаш сведочи за брзото ширење на македонското национално движење, кое не само што ја зафати Македонија, вели, туку наоѓа одзив и тука меѓу македонската емиграција, а најмногу кај интелектуалците. Него посебно го загрижува што веќе и македонската револуционерна организација со се своите лидери се приклонува кон движењето. Тој мисирковски му ги објаснува на премиерот и корените и иднината на новото движење. Ваквиот раздвој на настаните во врска со македонското национално движење не треба да ве чуди, господине министер-председателе, бидејќи семето за политичката автономија на Македонија е фрлено многу одамна и тоа е лозинката на секој македонец. Како логична последица на таа политичка автономија доаѓа и незиното комплетирање со национална и јазична автономија. Тоа всушност е неминовен пат за да се излезе од сегашната невозможна ситуација. Народот да биде разделен меѓу пропагандите. Зарем е тешко да се предвиди дека Србија една таква ситуација побрзо ја сваќа и се прилагодува спрема неа. Не се крие ли во тоа опасност симпатиите на македонскиот народ да се свртат од Бугарија кон неа? Ако таа го помогне етничкото издвојување на македонскиот народ, како што тоа го правеше во 80-тите години на минатиот век. Но бугарската влада не била готова за каква и да е толеранција на македонското национално движење, па затоа опасноста од создавањето на македонско научно-литературно другарство во Софија го разрешува радикално. Тоа екстернирање на Мисирков и не било толку наивно и безболно. Во извештајот на српскиот дипломатски застапник во Софија, Света Симич, од 30. јуни 1905, меѓу другото се бележи. Дека приврзаниците на внатрешната организација, а во тоа тие наполно се согласуваат со врховистите,
ги сметаат идеите на Мисирков како еретички и опасни. Дока се и овој факт, неговата книга за македонските работи ја откупиле и ја запалиле. Па таа сега не може да се најде веќе во ниједна книжарница, а самиот автор го изнатепале толку што сиромашкиот морал да бега од Бугарија и си нашол место во Русија како учител во гимназијата во Бердјанск. Иако еден дел од лидерите на организацијата се преклонија кон идеите и концепциите на новото движење, благодарејќи на суровите мерки на бугарските власти, тие не најдоа јавен израз во дискусиите на востаничките раководители. Притоа, за сите беше јасно дека балканските монархии забрзано готват почва за поделба и заграбување на Европска Турција. Во Софија и во Белград се искористија студентските организации за создавање движење за српско-бугарско сближување за сметка на Македонија. Почнаа размени на студентски делегации и објавување декларации во тој дух. Беа организирани и гостувања на македонските театарски трупи «Слобода» на Димитар Хаджиев и «Скрб и утеха» на Војдан Чернодрински со представи на македонски јазик во Белград и во други места во Србија. И додека се печатеше книгата во Софија, со театралната трупа на Чернодрински замина за Белград и Крсте Мисирков. Тука тој имаше можност не само да посети некој белградски редакции и да разговара со истакнати личности од српските научни, општествено-политички и државни средини, туку на 11. декември 1903 во салата на Великата школа одржа предавање за македонското прашање во светлината на српско-бугарското сближување. Според парафразата на весникот Штампа од 13. декември, Мисирков обширно го разложил движењето во студентските кругови и ја осудил струјата што одела по секоја цена да дојде до заедничка акција во Македонија. Одеднаш и во Белград и во Софија се огласи аларм и беа преземени секакви мерки. Два дена пред предавањето на Мисирков, редакторот на Софискиот дневник «Вечерна пошта» Стојан Шангов во обширна статија «Македонска народност, македонска граматика, руски пронајдок» се обиде да го оцрни Мисиркова, новиот апостол, но апостол не на обединувањето, туку на разединувањето, кој што не е ни русин, ни бугарин, ни јудеј, ни елин, туку македонец, проповедник на една нова народност, без свои национални особености, без јазик, без граматика, без етнографски рамки. Името му е малку прозаично, се вика Мисирков. И за да го исмее што повулгарно и со тоа да го снижи и да го омаловажи пред јавноста, авторот го споредува со јунакот од побугарената комедија од Попов, во која тој се викал Михо Мисирков. Нападјајќи го како руско орудие, Шангов прашува. Што има привлечно тука за русите? Македонски јазик и македонска народност нема. Има само еден. Прилепско-охридски бугарски диалект. Но тој има толку разлики од бугарскиот јазик колку малорускиот од белорускиот или русинскиот од великорускиот. Составува ли Русија одделна граматика за Малорусија? Всушност, со своите споредби Шангов точно го определи односот на македонскиот спрема бугарскиот јазик, а блиската историја му даде полн одговор. Додека Мисирковата книга беше уште в печат, се појави со обширно реагирање во истиот дух и уредникот на Софиското списание Македонија, прилепчанецот Милан Грашев. Очевидно, по официјален државен брифинг, и тој ги користи истите реквизити и истата методологија за дискредитација на личноста на Мисирков и за омаловажување на неговото дело. Само што овде не е именуван Михо Мисирков, туку му е залепено прозаичното име К.П. Мисир. Откако го оставил да го убијат рускиот конзул, избегал со неговото тело дури во Русија, а сега дошол во Софија да ја печати книгата за македонските работи, па како бенгалски огнови ги растурал поканите за предплата и тие се покриле со подписи како што се покриваат пчелните пити со мед. И Грашев подсетува за улогата на русите, па вели. Ова не е првиот потрес во нашата литература. Младата македонска книжевна дружина од 1892 година не одскокнува многу пред рабушот на Крсте Петков Мисирков. Лоза, со непромисленост, но со многу поголем ум, застапуваше нешто што се изроди во илјадници глави и даде друго за кое толмачите не промислија. И Шангов и Грашев се заканија.
ние бездруго ќе се навратиме и поспокојно врз трудот на господин Мисирков штом ќе се појави. Но кога книгата излезе и беше прочитана, настана тешкиот заговор на молчење. И кога повраќањето од Белград Мисирков во Софискиот весник Ден ги објави впечатоците од посетата на Србија, редакцијата во фуснота му одбележа. Господинот Крста Петков Мисирков е следбеник на петербуршката студентска група која, по сугестија од некој словенофили, се наканила од македонскиот бугарски диалект да направи посебен литературен јазик. Со таа цел, тој сега скоро отпечати една брошура за македонските работи, која што по идеи, нека ни е простено да речеме, е ексцентрична, а по стил е чисто бугарска книга. Истовремено, уредникот на Софиското списание Книгопис, професор Александар Теодоров Балан, само кратко ја регистрира излезената книга на Мисирков и не без иронија подсетува дека авторот, поради националното име Македонец и поради идеите за македонската народност и за јазикот, бил исфиркан и од србите, кога неодамна им го толкувал во Белград. Па сепак, идеологијата на другарството, изразена во Мисирковата книга, сериозно ги замисли и Белград и Софија. Првин се обидоа јавно да ја дискредитираат, а тајно и безшумно поведоа организирана кампања. А Српското министерство за надворешни работи му порача на својот дипломатски застапник во Софија да му достави 50 примероци од Мисирковата книга. На 12. јануари 1904, купените примероци стигнаа во Белград и веднаш беа распределени на надлежните места. Само по три дана и академик Стојан Новаковиќ омаловажувачки му пишува на најпознатиот славист Ватрослав Јагич. Завчера ви пратив една книга, печатена да нови во Софија на македонски диалект. Авторот е од руските школи. Беше овде пред кусо време. А тоа е оној учител што беше со загинатиот битолски руски конзул, Ростковски. И овде, на Великата школа, одржа некоја јавно предавање за своите идеи. Не наоѓајќи особен одзив. Ви го испратив тоа како куриозум. Ништо друго и не е. Зошто кај мене има уште еден екземплар. Во тој момент, за Новаковиќ, кој и самиот се сретна со Мисирков во Белград и му го даде својот сепарат за Ичковиот мир, беше многу важно да го неутрализира влијателниот Јагич, зашто пред тоа тој во виенскиот весник Ное Фраје Пресе објави поголема студија за Македонија и за македонците и наведе дека некои македонци мислат да внесат во училиштата некои од своите местни диалекти. И самиот Новаковиќ, пред тоа од Петербург, му имаше пишано на Јагича дека македонците, например, не сакаат сега ни со бугарите, ни со србите, туку ги има што размислуваат како ќе пишуваат на македонски. Незадоцни и бугарската страна со пресија врз ставовите на Јагич. На 27. декември 1903, кога книгата на Мисирков беше излезена и тој се врати од Белград, а беше формирано и новото македонско научно-литературно друштво во Софија, првата личност на бугарската славистика и некогашен загребски студент Љубомир Милетич енергично реагира на виенскиот славист, зошто за подготвуваната енциклопедија на словенската филологија, делот за македонските говори му го доверил на рускиот славист Петар Лавров, кога би можел тоа да го напише и самиот Јагич или пак бугарските филолози Цонев и Шишманов. Да се вовлекуваат во енциклопедијата, му пишува Милетич на Јагича, некакви си македонские славјани и да се одделуваат македонските говори во посебна група, тоа не треба да се допушти, зашто од научно гледиште тоа никако не може да се оправда. А за да ја канализира српската јавност, наскоро по настапот на Мисирков, по иницијатива на четворица професори, во истата сала на Великата школа и за истото македонско прашање, од пропагандното одделение на Министерството за надворешни работи беа организирани два семинара, што прераснаа во јавни собири со бурна дискусија. Настапија наистакнати имиња на српската славистика, лингвистика, историја и географија. Јован Цвијич, Љубомир Јовановиќ, Станое Станоевиќ и Александар Белиќ. Притоа пак беше нагласено дека за тие посебни македонски стремежи не може сериозно да се зборува како за национална појава.
Тоа беше всушност во унисон со текстот од заедничката резолуција на српските и на бугарските студенти, објавен во Политика на 12. јануари 1904, каде што јасно се декларира дека македонското прашање не е прашање ни на Србија, ни на Бугарија, ни на Грција и така натаму, туку на прво место и исклучиво прашање на поробените народи што живеат таму. Ова пак беше во полна согласност со ставот на Никола Пашич, што на 11. февруари беше му го рекол на бугарскиот вршител на работите во Белград, Хесапчиев. Јас му реков, пишува самиот Пашич, дека порано бев решителен противник на автономијата на Македонија. Не признавав дека има и трета словенска народност на Балканот, освен Србите и Бугарите. Па според тоа и не би требало по секоја цена да се создаваат уште и македонски Словени. Тие се или Срби, или Бугари. Оние делови што се поблиску до Србија и кои повеќе се изложени на српско влијание, тоа се Срби. А оние делови што се поблиску до Бугарија, тоа се Бугари. Најпосле, не мислев дека за правилниот развиток на балканските држави е потребно или оправдано да се создава уште и четврта словенска државичка. Сето ова беше преточено и во подпишаниот сојузен договор помеѓу Кнежевство Бугарија и Кралство Србија од 30. март 1904, во чија преамбула се нагласува дека двете монархии се одушевени од желбата на нивните народи да се зачува територијалниот статус-кво на Балканскиот полуостров и да се подобри судбината на нивните сонародници во Отоманската империја. Тоа се потврдува и во член 1 од договорот, каде што се прецизира дека во трите вилаети во Македонија двете држави ќе го обезбедат животот, имотот и слободниот развиток на своите сонародници во тие вилаети врз основа на рамноправноста на народностите во секој однос. Значи, пред стравот дека може да се реализира автономијата на Македонија, со книгата на Мисирков и со неговото предавање во Белград се засилија спогодбарските процеси на Балканот за поделба на Македонија. Подпирајќи се врз ставот на академик Новаковиќ за политичкиот момент, тоест можноста за поуспешна агитација во Македонија, агитација чија цел би била идната духовна заедница на Македонија со другите српски покрајини, Гавриловиќ наведува. Зимовска во Белград и во уште некои градови на Кралството Србија гостуваше македонската театрална група под управата на Црнодримски. Таа прикажуваше на македонски јазик оригинални драми, македонски. Со еден збор, имавме примери од новата духовна култура, литература и уметност, македонска. Не треба да се залажуваме. Она што го покажуваше Црнодримски не беше жаргон, туку проба на една туѓа култура во друг свет. Онака како што чешките уметници му доаѓаа на гости на нашиот народен театар. Или уште поарно, како што, например, Салвини пред неколку години со својата трупа гостуваше во Белград. Да го ставиме настрана тоа што Црнодримски си има по две редакции од своите драми, за Софија и за Белград. Веќе и самата таа појава на неговите македонски продукции покажува оти стоиме пред почетоци на нова, четврта литература на Словенскиот Југ. А ние му ракоплескавме на тоа. Овој страв за осигурување на еднината на Македонија не беше само во Србија. На 18. јануари 1904, српскиот дипломатски застапник во Софија, Јован Јовановиќ, го известува својот министер дека идејата за сближување помеѓу Бугарија и Србија почнала се повеќе да добива терен и во Софија, но дека не треба да се мисли, оти тоа ќе стане брзо и лесно. Угледниот бугарски професор Александар Теодоров Балан дури по три години се јави во Софиското академиско издание «Периодическо списание» за 1904 со најопширниот и најзначаен критички приказ на книгата за македонските работи под недвосмислениот наслов «Една македонска теорија». Балан констатира дека иако книгата е засега единствена каде што е приложена една од македонските теории воопшто за сите најважни погледи за македонските Словени како целост, таа не добила одзив во бугарскиот печат каков што заслужува од бугарска страна, туку дека печатот само го задена тук таму лично авторот на книгата, му потфрли по некоја, ако не клевета, а тоа барем глума, само задоволно објави дека со јазикот на својата книга господин Мисирков без да сакал до кажувал оти македонските Словени биле бугари и си одмина.
Но, смета Балан, оваа појава заслужува далеку поголемо внимание, зашто се разгледуваат прашања од важна политичка природа за бугарската народност и државната мисла. Бидејќи Мисирков ги убедува своите собраќа македонци дека треба да се борат за своја народност, за свој литературен јазик и за своја македонска култура. По многу деталниот критички осврт на книгата, Балан ги прави следниве заклучоци и предупредување. Бугарија е должна на секаде да ги чува интересите на единството на бугарското племе, независно каде се наоѓа и колку е малубројно. Не се знае, вели, дали некогаш нивната услуга нема да и биде мошне пожелна и многу скапа. Бугарија, вели, треба да биде уверена дека во Македонија живеат еден од секоја страна несомнен контингент бугари, на кој треба да им ги посветува, по добро обмислен и со постојано спроведуван план, сите должни грижи. Сето ова српско-бугарско псевдозближување се правеше заедно со засилената борба на соседните држави за зачувување и засилување на позициите на србите, бугарите и на грците во Македонија, не без учество и на Русија во тој процес, кога токму по руско барање со посебен акт, султанот ја забрани употребата дури и на името Македонија. Од друга страна, мирцштекските реформи ја опфаќаа само територијата на Македонија, без Одринско и Косово. И со тоа, геополитички се индивидуализираа македонските вилаети како етнографска, па и како економска политичка целина. Истовремено, во Македонското научно-литературно другарство во Петербург, председателот Димитрија Чуповски држи предавање со наслов «За вековната национална самобитност на македонските Словени», а Филип Николовски зборува на темата «Какви причини ги тераат русите и воопшто патешествениците и етнографите да ги смешуваат македонските Словени со србите и со бугарите?» Истовремено е донесен и Уставот на другарството, а со него првпат и официјално како задолжителен е воведен македонскиот литературен јазик во службена употреба, според правописните принципи представени во книгата «За македонските работи». За реализацијата на уставните одредби, другарството води преговори со амбасадите на Турција и на Австро-Унгарија во руската престолнина и со турска дозвола во април 1904 се праќаат двајца емисари во Македонија за подготвување почва за отворање училишта на македонски јазик, заради што се подготвува македонски буквар, како и други учебници на 34-те села што писмено изјавиле дека сакаат децата да им се школуваат на мајчин јазик. Во рамките на реформскиот процес во Европска Турција и со подготовките за пописот на населението се прават потфати и за обновување на Охридската архиепископија како македонска црква и со тоа во Милетскиот систем да се обезбеди и македонски нуфус. Се во тоа време председателот на тајниот македонско-одрински кружок Христо Шалдев го клевети другарството и неговиот председател Чуповски директно пред бугарскиот екзарх во Цариград, пред бугарската влада и непосредно пред Врховниот комитет во Софија и кај представниците на Централниот комитет на ТМРО во Солун. На 22. јуни 1904 Шалдев во врска со дејноста на другарството му пишува на Централниот комитет на ТМРО. Тоа се група македонци, бивши српски воспитаници што не се признаваат никако бугари, никако срби, ратуваат за автокефална македонска црква, одделен македонски јазик и стојат врз целоста на Турската империја. Заслужуваат внимание, зашто од една страна се во врска со овдешното турско конзулство и од друга страна, зашто се јавуваат како одделна група која што го дели уште на една единица словенското население во Македонија. Тие, например, како што го знаваме, имаат со себе 34 села во Битолскиот и во Скопскиот вилает. Наскоро ќе печатат 1500 примероци словено-македонски буквар за 34-те села, што изјавиле желба децата да им се обучуваат по нив. На ова, представникот на Централниот комитет на ТМРО, Иван Сапунаров, на 9 јули од Солун одговара. Вашите словено-македонци изгледа се вистински шпиони на турците кога сакаат да работат со нив за спас на империјата. Предпазувајте се од нив и следете ги. На 26. јули 1904 Шалдев го известува и бугарскиот екзарх. Како што ви ветив, во прилог ви го праќам одговорот на светогорците. Централниот комитет на ТМРО, што го добивме овде на 14. јули. Како што ќе видите, од писмо, светогорците се запознаени
со активностите на словено-македонците. И така, светогорците сега се убедени дека славено-македонците, кои што не се признаваат ни за Срби, ниту за Бугари, им се вистински шпиони на турците. Морам да признам ваше блаженство. Таквата верзија е пуштена од мене со цел да им ги пресечам врските на словено-македонците со револуционерната организација. Инаку, тие во Турција исто така гледат непријател, со кој што треба само да се води политика за да им се исполнат нивните идеи. Како и да е, светогорците во нив гледаат своји непријатели и ќе направат се што е можно за да не им дозволат да шетаат по Македонија и да ја шират заразата во народот. Впрочем, тоа беше ваша идеја и јас сметам дека добро ја извршив. Истовремено, ве молам да отпуштите известна сума пари за да можам овде да придобијам некои поколебливи студенти што мизеруваат без стипендии. Независно од сите клевети и пречки, идејата за воведување на македонскиот јазик во училиштата во Македонија се прошири и во европскиот печат, па и во Белград и во Софија. Уште на 29 јули 1904 српскиот дипломатски застапник во Софија извести дека Хилми Паша со сите сили работи да уништи се што е бугарско во Македонија, дека подготвува предлог христијанските училишта да се претворат во државни. Веќе и поставил, велат, неколци на христијани учители по селата во битолскиот вилает, ги платја со државни средства, и дека подготвува предлог по сите помали места во Македонија да се отворат 4-класни гимназии, а во секој санџак по едно занаетчиско училиште. На 19. март 1905 и весникот на Стефан Дедов, Куриер, објави вест дека генералниот инспектор Хилми Паша издал окружно писмо за забрана на предавањата по историја и по географија во бугарските училишта во Македонија, заедно со веста дека Мисирков во Одеса покренал иницијатива да издава списание «Вардар» на македонски јазик. Сето тоа ги иритира балканските престолнини. На 16. јуни белградскиот српски книжевни гласник по повод излегувањето на првиот број на софиското списание Македонски преглед објави информација од бившиот српски дипломатски застапник во Софија Јован Јовановиќ во која се вели: Никола Наумов, некогашниот секретар на бугарското трговско агентство во Скопје, уредник на познатиот мемоар на внатрешната организација Македонија и Одринско 1892 до 1902 година. Покрена во Софија двонеделно списание Македонски преглед. Овој лист требаше да ја има девизата Македонија за македонците, да ја застапува внатрешната револуционерна организација, да војува против надворешната револуционерна организација. Требаше, но ја нема. Веднаш по првиот број Македонски преглед почнува да ги застапува бугарските интереси во Турција. И најпосле, во листов се пишува на бугарски јазик, а не на оној што го зборува македонското население, а на кој почнува да пишува Мисирков. Фирмата македонска, а есапот бугарски. Уште во наредниот број, непотпишаниот уредник на македонски преглед на Умов остро реагира под насловот Мисирковштина и нагласува дека е сосема нормално што списанието ги заштитува интересите на бугарите во Македонија, па вели: «Не требало да го пишуваме нашево списание на бугарски, туку на македонски, тоест да ја прегрнеме Мисирковштината».1905-та, српскиот дипломатски застапник во Софија, Света Симич, во својот извештај не само што дава поблиски информации за разговорот што го имал со Наумов пред три дена, туку и за дејноста на Мисирков и посебно за Чуповски во Македонија во врска со акцијата за отворање македонски училишта под патронатот на другарството. Уште во 1904 година дојде до така нареченото четничко движење на соседите, така наречената четничка акција. Тогаш се формираа оружени чети, богато помогнати од Атина, Белград и Софија, кои војуваа на почвата на Македонија, и македонската идеја, национална идеја,
немаше никакви шанси да може слободно да се развива. А бидејќи не постоеше никакво средство за информација на македонскиот народ од овој аспект, тие средства ги користеа Бугарија, Србија, Грција, па дури и Руманија за своје влијание во Македонија и за своји интереси преку училиштето и преку црквата. Затоа другарството сметаше дека основна потреба на македонскиот народ во тој момент е обезбедување училиште на мајчиниот јазик. Преку тоа би се создала една македонска свест за себе и за своите соседи. Според тоа, тоа го разбра соседите и затоа Србија и Бугарија уште во март 1904 година, уште пожариштата во Македонија од Илинденството Станија Чуреа, кога направија договор за поделба на Македонија. Тоа беше таа опасност од која другарството Мисирковиќ Шуповски најмногу се плашеа, дека ќе дојде до расцеп на живото тело на Македонија. За жал, тоа подоцна се случи. Четничката акција беше спречена со младотурската револуција. За зачувување на целоста на Турција. Меѓутоа, не стана ништо подобро и во младотурскиот период младотурците почнаа да ги ликвидираат македонските војводи, не овозможија развиток на македонската национална мисла, иако се направи известен продор преку другарството, тие добија дозвола да дејствуваат на теренот во Македонија за училиште и Чуповски успеа да ги обезбеди 34-те села подписници за македонска просвета. Меѓутоа, сето тоа беше спречено од оружените формации што се бореа за секое село и за секоја куќа во тоа село за да ги пресвртат кон екзархијата, патриаршијата грчка или српската патриаршија. Затоа што во тој момент црквата беше многу битна, а Турција вршеше попис на населението, суштествено беше како, под кој нуфус ќе се декларираат македонците во Македонија. И затоа жестоко се реагираше од сите престолнини со оружје. Во врска со мисијата на Чуповски во Македонија ќе наведеме и дел од извештајот на Света Симиќ од Софија од 12 август 1905. Колку идеите за македонскиот политички и национален сепаратизам се непопуларни и меѓу правенците на македонските револуционери и меѓу бугарите, убаво го илустрира случајот со Чуповски, дипломиран студент на Петроградската духовна академија. Откако партизаните на внатрешната организација му го спречиле ширењето на идеите за македонскиот национален сепаратизам, Чуповски дошол во Софија, каде што и македонците и бугарите му правеле многу големи тешкоти и насекаде, па и во овдешната руска агенција. Кај господинот Бахмекев, овдешниот руски дипломатски агент, го представиле како австријски агент, зашто според нивно тврдење, идејата за македонскиот национален сепаратизам е австријска. Та овој одправен не сакал да му го завери пасошот за враќање во Русија. Чуповски имал маки додека да го убеди господинот Бахмекев да го склони, да му го даде пасошот. Колку што е карактеристичен овој страв во Бугарија од националниот сепаратизам, толку исто така се карактеристични начините со кои се сака да се обесили ова движење,
што зема се повеќе замав меѓу македонците. Скоро постигнувањето на учителска служба во Бердјанск на 15. март 1904 Крсте Мисирков му пиша на вице-директорот на првиот департмент на Руското Министерство за надворешни работи, Сементовски Курило, дека ги започнал сондажите за издавање списание на мојот роден македонски јазик. Согледувајќи дека такви можности нема во провинцијалниот град, тој го отвори и прашањето за негово префрлање во Одеса, каде што имаше и македонска колонија и полесни контакти како со Македонија, така и со руската престолнина. Исто така, тој сакаше да ги продолжи и своите славистички истражувања и истовремено да се подготвува за магистерскиот испит по словенска филологија, за да се запознае со цел ред прашања од историјата, историјата на литературата и лингвистиката на јужните Словени, а со тоа и да добие право на приват доцентура на универзитетот. Програмските начела на списанието Мисирков ги најави уште во тоа прво писмо. Токму затоа, јас би сакал да ги печатам на мојот роден македонски јазик во вид на двонеделно издание во обем од два печатени табака. Средствата за печатење ќе ги покривам од заштедата од мојата учителска плата. Молбата да ми се дозволи во Одеса да издавам двонеделно списание на македонски јазик, посветено на проучување на Македонија од историски, географски, лингвистички, историско-литературен и обштествено-економски аспект. Имам намера да ја испратам до господинот министер за внатрешни работи. Како ваш бивш питомец, објаснува Мисирков, пишувајќи ви длабоко почитуван Димитри Константинович, имам чест покорно да ве замолам да ме известите до почетокот на јуни оваа година дали издавањето на македонското научно-литературно списание во Одеса под моја лична одговорност нема да најде на пречки од страна на Министерството за надворешни работи. По позитивниот одговор на 7 април, на 11. октомври 1904 Мисирков ја упатува комплексната програма на списанието до Министерот за внатрешни работи. Кога веќе се е било подготвено, кога веќе преместен во Одеса и се печати првиот број, се појавува проблемот првин со цензурата, а потоа и со финансирањето. Му беше ветено дека ќе биде професор во Државна машка гимназија со полно работно време, при што би добивал достатно средства за да може да одделува и за издавањето на списанието, но беше назначен само да дополнува некои часови и тоа во приватни средни училишта, со тројно помали примања. Уште на 2. ноември 1904 тој му пишува на вице-директорот на првиот департмент на Министерството за надворешни работи. Ја знам дека предплатници на ова списание ниту во Русија, ниту пак во странство нема да има. И дека следствено тоа може да постои само при готови средства за негово издавање. Јас исто така знам дека Вардар ќе може да одигра некаква улога само во тој случај ако неговото постоење биде обезбедено барем за неколку години. При што ќе може подобро да го запознае словенскиот свет со вистинските интереси на македонците и на јужно словенството. Јас знам дека нему достапот ќе му биде затворен во Бугарија, во Србија, а по секоја веројатност и во Турција. Барем за македонците што ги имаат сврзано своите интереси со интересите на балканските народи и дека неговите задачи ќе најдат насилен отпор од страна на македонската интелигенција, неспособна ладнокрвно да ги изучува интересите на својот народ. Но преголемите задачи и превисоките цели на списанието на вистина ги надминуваа реалните можности на осамениот Мисирков. Помошта од другарството во Санкт Петерсбург тешко можеше да дојде, а основањето на таквото другарство и во Одеса беше оневозможувано како од тајниот македонско-одрински кружок во овој град, така и од представниците на балканските претенденти за Македонија. Па сепак, иако оставен речиси сам, Мисирков успеал да го подготви првиот број како списание за наука, литература и обштествено-политички прашања. Вардар во првиот и единствен број донесува мощне важни прилози. Во програмскиот уводник со наслов «Од наредилница на» Мисирков кажува: «Нашиот месечник е нешто ново, што ќе привлечи вниманието на свите што се интересуваат со македонското прашање. Однапред може да се речит, оти Вардар ќе биде постретен од свите што се интересуваат со македонското прашање, осем западноевропејците, као нешто што може да придонесит голема счета на интересите на свите заинтересувани во македонското прашање, балкански народи. Од Вардар ќе бидат недоволни турците, грците, бугарите, србите и самите македонци. Најпосле,
Поголемиот, ако не речиме најголемиот дел на македонската интелигенција ќе е против Вардар со неговата програма, зашто свите македонци, противници на македонскиот национален сепаратизам, се убедени оти со пари во Македонија, човек може да создаде од нашите македонци не само бугарска, српска, грцка или македонска, ами и циганска народност и цигански интереси, а без пари не се прави ништо. Мисирков ги сублимира и целите и задачите на списанието. Неговиот задаток, значи, ќе бидит. Еден, тој да уредит известни односи меѓу него, неговата програма, неговите последувачи. Македонските национални сепаратисти од едната страна и неговите противници, свите балкански народности заинтересувани во македонското прашање, од друга. Второ, тој ќе треба со научни доводи да се бори со свите словенофили и словенознајци кои, опирајќи се на историјата и филологијата, одрачат сеществувањето на одделена словенска македонска народност. Со друзи зборови, на Вардар му се паѓат тој да прегледат свите научни историцко-лингвистични прашања за народноста на македонците и да ја подложи на строга научна критика, опирајќи се на нови лингвистични материјали и теории. Најпосле, трекјо и најглавно, Вардар не само требит да кладит научно основа на македонскиот национален сепаратизам, но тој требит да покажит нагледно да е нашиот јазик самобитен, да тој не е ни српски, ни бугарски и да е способен за литературно развивање. Редом, со достигањето на тој задаток, Вардар ќе даде на своите читатели цел ред интересни за секој македонец научни и билетристични материјали и со тоа ќе клади основа на македонската самостојна наука и литература. По преводот на лично доживуваната песна «Пътник» од Прерадович, што го направил самиот наредник-издавач, без друго носечки во бројот е и незавршениот текст на Крсте Мисирков «Изникнувањето и разбор на бугарската и српската теории за народноста на македонците». Тој представува најсериозна студија за ова прашање се до ослободувањето. Бидејќи вториот број на списанието воопшто не беше објавен, нашата наука остана скратена за едно фундаментално проучување што ќе имаше важна улога и за натамошната изградба на македонската национална свест и за нејзината афирмација во славистиката. Тоа е всушност продлабочена студија за најважното научно и национално политичко прашање во тој момент што представуваше суштинско аргументирано дополнение на неговата книга за македонските работи. Потоа, во списанието Вардар следи етнографско, демографско, статистички труд, список села од Јужна Македонија, Пазарцко, Гевгелицко и Кукушко, што го составил Мисирков како студент во 1900 година во родното село Постол. Тоа е всушност првата национална статистика што македонците ги изделува како посебен етнолокултурен ентитет со историското име. Авторот најавува објаснителна забелешка за тој список и за Солунското раднишче со планињето ќе бидит дадена во другиот број на Вардар. Во списанието Вардар, Мисирков направи значајни измени во азбуката и во правописот на македонскиот литературен јазик. Тоа беше полно изедначување на јазикот и правописот со јазик и правопис што беше озаконет во 1945 година. Списанието Вардар се појави кога се одржуваше Рилскиот конгрес на ВМРО, што потоа доведе и до полн расцеп во организацијата. А сите крила се спротиставија на националниот сепаратизам. Вардар не успеа да ја одигра наменетата историска улога за македонскиот народ. Руската револуција особено се изрази во Одеса и го наруши нормалниот живот и развитокот, а клеветите и смртните закани против Мисирков ја одиграа својата улога. И за неговата судбина и за натамошната дејност на другарството. Затоа и тиражот на првиот број на Вардар остана во Одеската печатница. А самиот издавач мораше за подолго време да се тргне од градот Одеса. Така угасна и оваа национална иницијатива со екот на четничката акција, кога
Македонската револуционерна организација не застана на самостојна нога ни подржувањето на Рилскиот конгрес на ВМРО. А преговорите на соседите за поделба на сферите за влијание во Македонија беа само порта за натамошната територијална поделба.